di zvezdo. Еден пријатен викенд, слободни денови и жилба за одмор. Одлична комбинација за да ги соберете работите и да се упатите на едно невообичаено место. Доколку сте авантуристи и сакате да истражите убавината на Македонија, вие сте на вистинското место. Бекстејдж овој пат ви нуди една поинаква и интересна авантура. Се ногаме на западниот дел на Македонија во близина на Гостивар во село Јеловц. Тука се наоѓа една кафана под име Куна, која изобилува со извонредна храна и услуга. Природата е само лек за душа. Деталите се во продолжение. Во околината на градот Гостивар, сместено на пазовите на Шарпланининскиот масив или поточно на планината Враца, над надморска височина од 1050 метри, се наоѓа Долно Јеловце. Најстариот пронајден податок за постоење на Долно Јеловце датира од 1568 година, од турските архиви во кои стои дека селото се викало Јелов Дол. Според турскиот попис, во селото живееле 15 семејства, сите со православна вероисповед. Прекрасна, недопрена и еколошки чиста средина, а за гостопримството немаме зборови. Оди звездо, сенко моја, оди негде згасни, скри се негде звездо моја. Во манастирските конаци отворен е национален ресторан Конак, во кој гостите уживаат во специјалитетите предготвени по рецепти токму од овој крај. За сите оние кои сакаат да истражуваат нови предели, покрај убавата природа и извонредниот ресторан, тука се ногиат и две цркви, Свети Ѓоргија и Свети Илија. Но кога на сета оваа убавина ќе се отпее и песна, е тоа е рај за душа. Присутните гости за ресторанот рекоа. Ние сме презадоволни, идеме секој дневно овде и ни представува, уживаме наставно овде во ресторанот. Што станува со храната? Дали е онака добро подготвена и задоволна по вашите вкусови? Секако, овде има традиционални јадења и ние уживаме секој дневно сме овде и стварно е вреди да се дојде да се види. Па од еден до? До 10, 11. Не, сериозно мислам, ова е толку едно природно искуство, речем, во најприродната средина, со најприродна храна, не знам, природно јагне од Горно Јеловце, домашно сирење и све така, немам зборови стварно, околу услугата, околу храната и така. И се ратира најубавите вина од Долвина, тоа си пиеме ние, барем ние од членовите од Синтезис, речем. Па, овој ресторан за мене е пријатно изненадување. Феноменална работа, убава природа, убаво окружување, прекрасна храна и прекрасно друштво. Музика, тука е наум, тука е Синтезис, дел од нив, така да се осеќаме прекрасно. Многу. Те го искусиле овој дел од Македонија, па како би ги поканиле гледачите на Бекстејдж до тука? Па без размислување. Ова треба да се посети и да биде комплетно во секој време фул. Посетено. Значи, од услуга до храна, до амбиент и се. Текстописецот Борче Нечовски и македонскиот пејач Наум Петрески беа дел од оваа дружба. Видно расположени споделија неколку мислења за оваа природна убавина, а и за услугата на ресторанот Конак. Па можам да кажам дека често посетувам, па се гледа на мене. А иначе навистина уживам во вакви во природата на Македонија, а посебно каде што некои ја искористиле природата, а така направиле и моите пријатели од Монтенегро, Још и Лјупчо, така да јас сум прв пат на ова место, но самиот си ветив дека нема да биде и последен.
Кога веќе го споменав тоа место, и ве ваш коментар, како сте задоволни од услугата? Многу. Значи, видете, а ние, да речам, уметниците, сме чести гости на угостителските објекти, но ова нешто е посебно затоа што не е градско. Ние секој ден сме во град и во луксузни и во нелуксузни кафани и објекти, а ова е нешто кое што ме воодушевува, услугата е прекрасна, но специјалитетите што се прават овдека, некои од нив првпат сум ги пробал, а иако се македонски. Така да на сите гурмани им препорачувам да дојдат да видат што е природа и добра македонска заборавена храна. Нема никаков коментар, се прекрасно. Поготово тука има и многу лековита вода, така да се оди добро, со добро друштво и со добро расположение. Поканата е отворена, кафаната е отворена, конакот е отворен, значи ве очекуваме сите со добро расположение и врвна кујна. Персоналот од ресторанот Конак за нивниот објект и одлука за отворање на ваков ресторан овде рекоа: ова место мислам дека е прекрасно во летниот период, би пружа така можност да се освежите. Многу е убаво, пријатно, ладно. Тука тече рекичка една, така да мислам дека е доста убаво местото, така да нема потреба. Треба сите да дојдат и да се запознаат со местото. Они што се љубители на природата и оние кои што ќе се влюбат во вашата храна овде, а и самиот објект, имаат можност за престој. Да, имаме сега, за сега имаме само 3 апартмани и уште 3 се во горниот дел кај црквата Свети Ѓорѓије, кои што во наредниот период ќе ги опремиме, и мислам дека има доволно за сите што сакаат да престојуваат тука, да преспијат. Местото е прекрасно, така да нема што повеќе да се каже. Значи, тие што се планинари го познаваат веќе подолго време, идат горе на Лера, на Рамен Камен, тука е во близина Рамен Камен. Значи, доста убаво место е да се прошете, има многу да се шете тука. Шар планина, така е. Покрај овој дар од природата, свежина и пријатна атмосфера, зачинето со неодолива храна, не можеме поинаку а да не ви спратиме со песна до вратите на овој дел на Македонија, ресторанот Конак.